Она за што се избориле Клара Цеткин и Роза Луксембург во 1910 година на Конгресот на Меѓународната конференција на жената во Копенхаген, денеска, за само 4 години, ВМРО-ДПМНЕ успеала да го наруши. После 100 години борба, за жал, мораме да констатираме и за тоа гласно да проговориме. Денес, последниве 4 години, нашите права се уназадени, нашите права се прекршени, за 4 години не вратија 100 чекори наназад, не вратија на самиот почеток. Денес имаме политика на назадување на женските права, на враќање на патриархот, враќање кон традицијата. Денес се соочуваме со секојдневно губење на понекое право на жената. Денес прашањето на родовата рамноправност во државата е маргинализирано и изолирано прашање. Појаснија и во кој дел денешната власт им ги крати правата. Ние знаеме дека ВМРО-ДПМНЕ е конзервативна партија. Како таква, за многу женски права веќе стекнати, правото на избор, правото на загарантирани работнички права, голем дел од социјални права гледаме дека се угушени. На пример, со примери ќе ви кажам, тоа е законот за абортус, тоа е загарантирано право на секоја жена да ја планира својата иднина. Потоа работничките права, сметам дека најголем број од работничките права, посебно во текстилната индустрија, се исклучително изразени во последниот период. Младината на СДСМ денеска по повод 8 март низ широк сокак ќе подели 100 карамфили на случајни минувачи, жени кои не се избрани по образование, економски статус, ниту по функција, велат од СДСМ.